Добар ви ден, драги наши гледачи! Голем поздрав од екипата на Вкусот на традицијата од комплексот Златно буре Кучково. Време за уживање убави топли пролетни денови, но и време за убав рецепт. Денеска, драги мои, одлучив да ви направам инспирирана од незиното височество тиквичката. Значи имаме секакви видови што се произведуваат во Македонија. И бели, и зелени, и жолти. Значи тиквичката има околу 90% вода во неа, но е многу здрава. Најчесто во нашата кујна ги јадеме со лукче, макдоновче, оцече, потоа во други салати со кисело млеко, со павлака, во турлитави и многу печени, па со некој сосче и така натаму. Денеска ќе ви направам бела мусака со тиквица. И јас се фатив веќе за работа, да не седам така, нели се шегувам, додека почнеме со снимањето. За оваа бела мусака вас ќе ви биде потребна една голема тиквичка. Доколку немате голема тиквичка, тогаш ставете две помали. 400 грама пилешко месо, сечкано од белото пилешко месо, сечкано како на лентички, така можете и на ситни коцкички. Ке ви треба брашно по потреба за препелкање на тиквичката, нели, која што е претходно посолена да излезе водата, ја чекавме да излезе водата и потоа си препелкате во брашното, да бидат подготвени за пропржување малку. 3 до 4 чешниња лук, една главица кромит, 1 морков ситно рендан, 2 јајца, 2 децилитри млеко и 2,5 децилитри павлака за готвење, течна павлака за готвење, масло по потреба, од зачини бибер, сол, морска сол, јас би ставила овде некако поубаво ми е, малку мешан сув зеленчук, малку ориганце и секако доколку сте љубители на друга сол, ставете друга сол. Еве сега во тавчето и една земјена тава ќе ви треба за печење на оваа бела мусака, тоест јас ја нарекувам пролетна мусака. Ке ставам масло за да ги пропржам. Една голема тиквичка, верувајте дека за ова ќе ви биде доволно, и ова е доза за едно семејство од 4 члена. Доколку сте повеќе, тогаш дуплирајте дозата. Еве како гледате како се си пуштија вода тиквичките. Еве. И убаво ги препелка во брашненце. И сега малку ќе ги пропржам. И ќе биде почетокот на подготовката. Еве вака. Они ќе си пуштаат вода. Како? Само малку од едната страна, од другата страна и сосем е доволно. Ете така. Ќе земам и една чинија за да ги вадам тиквичките. Ако ставите свежа тиквичка која што не е претходно пропржена, верувајте дека вкусот нема да биде тој што е потребно. Ова всушност, вкусот на оваа бела мусака е токму и во запржените тиквички. Нема да примат масло, имат и брашно и едноставно колку и да ги цедевме, пак имаат вода во нив. Значи можете по желба да ставите и малку ситно сечкан макдонос, но јас се одлучив за малку орегано. Ете, само што ќе почнат да омекнуваат, веќе е доволно. Ова му треба уште поеднашка да ги превртам. И потоа во истото масло
ќе го запржам белото месо со кромидот. Ево, ова веќе е последната тура за пржење и што е многу важно да знаете дека не треба тенко да се сечат, туку дебелината на тиквичката да биде колку половина прст за која ќе јадете да ви крцне внатре. Ако ќе биде искрчкано, ама да ја почувствувате тиквичката, баш она како компир кога сечете. Еве ги вртам и веќе за минутка се готови испржени, претходно значи малку насолени. Не се лупи тиквичката, да знаете. Сега во истото ова масло ќе ставам прво кромичето и мевцето, а потоа ќе додадам и морковче и останатите работи. Ова сега нема да ми треба веќе. Така. Ке ми треба тепсијата. Брашното исто така и со него завршив. Ајде, сега вадам. Како се убави испрженки. За мерак. Ете така. Веќе го ставам тука на самото крајче. Кромичето, нека си се почне да си се динста, да се пржи. Така. Ако има и тиквички тука, за да добијам во време. Ете така. Ова е веќе готово. Таман за 2 реда. Ми треба доле и горе да покријам. Ова мусака така се прави. Супер. Еве ги убавите тиквички. Ете така. Супер. Кромичето и го ставам мевцето внатре. Сега место ќе пушти вода, така и ќе се стопи, кромидот ќе си се динстат во своите сопствени сокови. И ги додадам и зачините. Сега прво ќе му додадам сол, малку морска сол. Ете така. Малку бибер. Така. Промешувам. Сега додавам малку мешан сув зеленчук. Доколку не е саламурен, а јас не сакам такви стекови, значи тогаш можете прописно, регуларно да си ставите сол, но ако користите од другите, тогаш морате да бидете внимателни, оти тие се нели доста солени. Да, саламурен, меѓутоа дома да си ја направите саламурата, да ви одседи стекот во се што сакате вие.
Јас обично ставам семче, малку маслиново масло, крупчиња кромиче, лукче. Еве, доволно му е на кромидот и на мевцето. Ке ставам сега морковче. Овде ќе има повеќе од еден морков. Доволно е еден. Сега малку орегано. Така. И ќе го ставам лукот. Промешуваме, малку да го фати врелото масло и лукот и морковот. Мислам дека е доволно. Не исклучувам ринглата, затоа што ќе го ставам млекото да проврие, ќе ви кажам како. Ете така. Супер, одлично. Сега следува редење на тиквичката. Значи да направам, да ги поделам фактички една тиквичка на половина. Така. Еве го веќе првиот ред е готов. Путер се. Еве како изгледат. Сега ќе го ставам филот. Прекрасно мириса на лукчето, а тука ќе го стоплам млекото. Малку да проврие. Млекото со малку хопла, со половина од хоплата, така, а другата половина ќе изматам со јајцата. Еве сега го правам ова, баш како за мусака, нели? Но не мора секоја мусака да биде со мелено месо. Така. Сега ја полевам од оскора. Така. Супер. Сега ќе ги наредам останатите тиквички од озгора. Сега да го затвориме филот со испржените тиквички. Еве гледате, буквално една тиквичка голема е сосем доволна за една ваква тава, за четворица. Еви ова малото ќе го сместам. Супер, одлично. Еве да видите како изгледа. Сега ќе изматам 2 јајца со остатокот од течната павлака, од хоплата, нели? Не ставам тука ни сол, ни ништо не ставам.
затоа што има доволно сол во тиквичката, во филот. Ајде така. Ќе ја прелијам мусаката и целото зајре со овој прелив. Редната треба да ви биде на 220 степени. Сега ќе направам ова. Значи да навлезе секаде. Така. Мора и надоле да влезе филот. Мислам ова преливот од оскора. Така. На 220-230 не ја затворате. Туку ова бела мусака се пече отворена. Кога ќе фати една убава медова боја од озгора, ќе намалите на 200 степени, уште едно 45 минути нека си се крчка. Дури може и на 180. Се гледаме, останете со вкусот на традицијата кога ќе ја послужиме на трпезата. Драги мои, еве ја испечена белата мусака, море полна тава, гледајте, полна тава. Уште е топличка, таман е време за ручек. И еве како може од една толку вкусна, убава тиквичка, мевце, да добиеме една ваква прекрасна мусака. Ете така. Ја комбинира. Баш убаво си циркао тука. Баш онака редовите си ги има. Убава домашна, свежа салата. Имаме пиперчиња залучени, лепче, кој што сака. Еве сега јас ќе ја пробам и македонско бело винце. Вкусот неверојатен. Неверојатен. Така е сочна. Толку одлично одговараат комбинациите. Посебно сум изненадена, значи, на тиквичката со месото, со кромидот, а од озгора малку крцкава. Значи, токму тоа е што ви кажав, тиквичката да биде испржена. И како, навистина, прекрасно, кремасто, убаво, сочно. Одмерак да јадете. Драги мои, направете оваа бела мусака и уживајте во овој вкус. Јас ве поздравувам и нашите камермани, нашата екипа, сите ве поздравуваме. Се гледаме во следната емисија Вкусот на традицијата и знаете како велат. Што и да правите во животот, ке фрлат со камења по вас. Но, дали од тие камења вие ке направите мост или ке направите ѕид, тоа е ваша одлука. На здравје, се гледаме во следната емисија.